Подружницата Осогово на Македонски шуми веќе три месеци обезглавена, бидејќи последниот претседател од 1 јануари е во пензија, а нов не е избран. Поради тоа, поголем број од вработените кои со месеци добиваат за 30% помала плата од определената, како последица на некаква казна поради намалена ангажираност, немаат можност да си ги остварат своите права. Директорот Орце Димитров вели дека синдикатот има потпретседател и дека во тек е постапка за избор на редовен претседател, а што се однесува до платите, нив ги определува централата во Скопје, во зависност од обемот на работните обврски и редица други параметри. Синдикалната организација функционира, има назначено негов заменик, сега сме во постапка на избор, нов избор. Значи, таа постапка сметам дека многу брзо ќе се разреши, мислам, расчисти и овој дел во поглед на синдикат, претседател на синдикат и сите тела на синдикалните организации за кратко време ќе бидат поставени и доведени во нормала. Вработените пак одбегнуваат да зборуваат пред камерите, велат дека се препуштени сами на себе, без можност да се изборат за тоа што со закон им припаѓа. Се жалат дека и кога има зголемен и намален обем на работа, добиваат за 30% пониска плата од редовната. Покрај тоа, во одредени случаи целосно се укинати патни и други трошоци, поради што вработените се доведуваат во ситуација истите да ги плаќаат од сопствениот џеп. Заедно со сите други проблеми, подружницата е доведена на работ на гола егзистенција, без можност квалитетно да се одржуваат и да функционираат секојдневните потреби.